Zdravo počitovani gledači, zdravo počitovani prijatelji, ova je urbanata varijanta na Downtown Comedy. Znači, će se slučuje i ponatamo se vključujem od najrazličnijih mjesta, od kada da se naođam. U momentu ova vključivanja je ova prva epizoda na Downtown Comedy Urban varijanta. Urbanata varijanta je direktno od Sofija. Znači, tuka smo u jedan mol, nebitno, izmišljotina na Denešnicava. Мол цел град, каде што можеш да го потрошиш цел ден да ти ги земат сите можни пари и едноставно да те искористат колку што можеш. Но еве, се окочуваме од Бугарија и нашата поврзаност како македонци со Бугарија има, можеме да ја гледаме на неколку нивоа. Но пред да преминеме на тоа, сакам да позборувам чисто и за што се случува кај нас. Еве, во моментот Македонија конечно го допре дното на демократијата. Добро, не дека то посебно не знам каква демократија имало предходно, па сега Македонија го допрела дното на демократијата. Еве, еден мал поглед од цел овој град внатре и луѓе како роварат и како се обседнати со тоа што повеќе да купат работи. Да се вратам назад, Македонија го допрела дното на демократија. Повидете, јас мислам искрено дека не ни има потреба да има некаква демократија. Мислам, за кој... Каква демократија, бе, човече? Стварно нема смисла, мислам. Демократија да има право секој да прави тоа што сака, мислам, стварно не смее секој да гласа, не смее секој да има собствено мислење, на пример. Еве јас не смеам да имам собствено мислење. Зошто секој би морал да има собствено мислење или секој да си го изгласал човекот кој што го сака? Па види. Значи треба малку и во главата да има за да можеш да направиш некаков чин. Не треба секој да има. Така да до некаде и там тоа ниво на демократијата дека паднало кај нас е на некој начин и добро. Мислам, слободата во медиумите, слободата на изразување. Па видете, не дека нешто посебно ќе се случи, ако ние нешто посебно се изразуваме. Мислам, дека нема никаква врска околу тоа. Друго, исто така, во меѓувреме, еден клучен момент, ако имаше поголема демократија, досега ќе паѓа властите како ништо. Друг момент што се појави беше актуелен деновиве, беше Груевски направил 3000 евра на роаминг од Малта по телефон, државен телефон. Добро, де, народот има пари, ќе плати, така да не е страшно. Али направил 3000 евра, околу 180.000 денари на роаминг. Што се може да си праиш, човече? Со 3000 евра, што се може да си праиш? Земиш, за пример, за 3000 евра, ти можеш да... Ај, на хотлайн седеше? Толку време да праиш муавет, стварно не знам. Со Пешевски праеше муавет, со Илија Димовски праеше муавет. Не можам да сватам. Неверојатно нешто. Али за 3000 евра, тоа не се ни големи пари кога ќе видиш. Мислам онака за во животот, како живот кога би го гледал целосно, 3000 евра стварно не се ништо посебно. Тоа се 6 парагати кои ќе видиш. Мислам овие што се по 500 евра за тие или два часовници е, толку е. Шо е, значи, 3000 евра? Исто така, Бугарија е на некој начин земја која што не возможува да ги возиме најновите марки на автомобили. Мислам, најновите. Тоа не се најновите, тоа се марки кои што се во Европа и во Германија, во Австрија, во Швајцарија, во Белгија, кои што ги возеле по 4-5 години и после тоа Бугари одат од таму ги купуваат, заради тоа што се во Европска Унија, ги купуваат и без никаков проблем ги носат тука и нас не ги продават. И ние возиме најразлични марки, од Мерцедес, од Бембинја. Така да во Македонија, често пати, кога ќе видиш се блокирани патиштата, и блокирано е се, и имам на некој начин најмногу автомобили по глава на жител, да врие од автомобили низ Македонија, и 300 закони се донесоја, не знам, евро 3, евро 5 да не се носат, па да немало, не знам што, да не се загадувало, врие од автомобили, на плин, на праени, на бензин, на 300, мислам, хаос. Али битно, тука идиш и за 3-4 евра си земаш кола, си ја носиш во Македонија, цар си. Ако на времето купувале само застава од Југославија, Југо, 101 и Фичо, сега ти имаш тука простор да возиш Бенвиња, да возиш Алфа Ромео, да возиш шо ќе ти посака душата. Е, се има неколку работи на кои што треба да пазиш, да бидеш внимателен, на тоа е едната работа, која е многу битна, е тоа да имаш добар познавач на автомобили, кој што ќе дојди тука и често пати со тебе кој ќе дојди, тој треба да се контри за тој продавачот. Во глобала се кратци, луѓе кои што
сакат да направат некоја дубара, некоја заврзлама, продавачите зборувам на овие автомобили по пазарите, тоа ги имаме и ние од тој тип. Тоа се луѓе кои што цел живот сакат да заработуваат на интрига, да речам. Идат тука, ти го продават автомобилот многу добро зашминкан, а клучен проблем секогаш го поставуваат луѓето кои се занимаваат со тоа, чекај, значи пази сега да видиш дали километражот му е вратен. Оти тоа на пример како има 500.000 поминато и сега тој ти ја продава колата тука, ти викаш само 120, вистински 120.000, таму баба ги има возено количето, еве го, види го, тоа зашминкано, шприцано со 300 бои. Да не можеш да го познаеш, ти ако реално не се разбираш од поли, ти реално не можеш да го препознаеш што дека е стварно некое такво количество. Па после тоа со сменат мотор продават, па не знам, 300 работи, 300 онакви треба да ги знаеш како информации, ама но секогаш ти тука да имаш некој човек пријател кој ќе ти дојде само и кога ќе ја види остра на колата, кога ќе ја види остра на колата, ќе рече ова кола не чини, гледаш дека таму имаш на ќошот, ти е гребана, има црвена линија. Значи претходно ти е гребана и сега имаш шприцано и ти лажиш, значи по 500 евра помалку. Така да секогаш можеш да најдеш начин како да ја паднеш цената и да ја купиш колата и да си среќен понатаму. И покрај тоа што пак некој те изиграл, али не е битно, битно си да се среќни. Лажни пари, подметнуваат, не знам, лажни документи, па имаш проблеми, еден куп работи кој што како синдром. Се зборуваат дека уште порано, во време на социализмот, во време на Југославија, кога тука нашите од Македонија доаѓале и биле цареви со тие пари во тоа време, и често пати се дешавало колите да им бидат ограбени, скршени, заради тоа што важи еден момент дека, сепак немој да забораваш дека тој е бугарин, тоа значи дека и постоја опција да ти скрши, да ти укради, да ти излажи. Борам за таков имидж. Имало, но сепак морам да напоменам дека сега не е така баш. Еве ние тука сум неколку дена, се возиме низ Софија и баш има една позитивна европска клима, и покрај тоа што зграѓаите личат како бомба да има паднато после Чернобил, зборувам овие постарите, али пак има една позитивна клима. Крај крајева тука се случува да доаѓаат некои изведувачи светски од музичари, од пејачи, од групи, сепак Софија представува едно место каде што можеш да видиш, не знам, еден куп изведувачи од цел Балкан се собираат тука. Башка тука има една општина која се вика Каварна, така мислам, ова се едни од поинтересните факти за Бугарија. Каварна, значи тоа е општина многу мала, нешто како Димитри Сркајнас, пример, лупам, каде што градоначалникот реши да носи метал бендови, да направи, значи, секоја година по еден голем метал концерт. Метал, пушти малце метал да видиме шо. Да, отприлика, некој такви мракој шо, не знам кој ги слуша, али тој предпоставил и сватил дека има кој да слуша. И заради тоа секоја година прави по еден концерт и е фул. Кај на сострана на концерти се прават, не знам, Цеца, Аца Лукас, некои такви фолкери ќе дојдат тука и тоа е тоа. Ќе се наметнат со знамето и тоа е тоа, лудници е, како да ти кажа, мислам. Али овде се дешават некои такви интересни работи. Што друго, си поставувам прашање, што друго немаме, а тие имат? Имат тие, по тоа и позната самата Бугарија, бугарска роза, мирисот. Добро, тука на некој начин сме и среќни што го немаме тој мирис. Ќе мирисиш да бугарска роза те мава такво едно како од пред 150 години. Една мириза, онака гнасна, си вика само вака да не мириса, али добро, тоа е окей. Исто, мислам, тоа се неколку основни разлики интересни кои што би ги запамтили. Добро, имаме тука, имам од Бугарија глумец кој што игра во Game of Thrones. Има глумец што игра во Холивуд и познати глумци некои такви. Знам дека овој Захари Бахаров игра во Game of Thrones. Има, значи, фаци интересни работи што некако бугарчациве, некако туркат и некако прават. Добро, тоа е тоа. Ајде да видиме Нинослав, дали тој ќе ни каже нешто за Бугарија или ќе оваа епизода ќе одиме без него. Ајде, поздрав, се гледаме следната епизода.